Университет Гоце Делчев, денес 24 август. Сега започнува с официалния пръв описен рок. Денес се отворени сите наши пунктови за прием на документи по сите наставни центри. Во Штип, во Струмица, во Кавадарци, во Скопје и во Гевгелија. На сите тие пунктови, на сите тие приемни места може студентите да дојдат да ги достават своите документи. Откако предходно ќе направат профил во нашиот електронски систем, каде што можат да влезат, да ги внесат своите најосновни податоци, да ги внесат своите оценки, да ги направат електронските плаќања и понатаму нареден чекор е да ги достават своите документи. А сите оние кои што не може да се снајдат, нека дојдат до нашите наставни центри и ќе им помогнеме за да може да ги внесат, односно ќе помогнеме за да се испроцесираат тие документи, да можеме ние да им помогнеме да ги внесеме. Конкурсот е отворен, значи, односно првиот описен рок е отворен 24 август до 1 септември. По целиот овој период сите студенти, сите кандидати нека ги искористат за да ги достават своите документи. Уписот се врши на 12 факултети и 3 академии. Нека влезат на нашиот сајт, нека ги погледнат сите информации за студентските програми, нека се решат на еден од нашите факултети, нека го препознаат Универзитет Гоце Делчев. Мора да ги споменам дека оваа година имаме понуда, односно ослободување од партиципација за поголем број на новозапишени студенти. Вкупно станува збор за 210 кандидати кои што ќе се пријават. Ќе бидат рангирани според успехот и тие 210 ослободувања од партиципација за прва година ќе бидат распределени на следниот начин. 30 се предвидени за факултетот за медицински науки, по 20 на земјоделски факултет, економски факултет, правен факултет, факултет за природно-технички науки, факултет за туризам, бизнес, логистика и факултет за информатика. Понатаму по 10 на најдобро рангираните на електротехнички факултет, машински факултет, техничко-технолошки факултет, факултет за образовни науки, Муичка академија и по 5 ќе бидат ослободени од Ликовна академија и Филмска академија. Дополнително има 66 ослободувања од партиципација на филолошки факултет, каде што веќе 6 се поделени по најразлични конкурси кои што беа организирани во текот на годината. А ќе бидат другите распределени на сите оние кои што ќе се запишат на македонски јазик катедрата, а дополнително останатите 60 ќе бидат распределени на катедрите по италијански јазик, турски, англиски, германски и француски јазик. Мора да споменам дека секоја година Универзитет Гоце Делчев ги ослободува од плаќање партиципација за прва година сите ромски кандидати кои што ќе се пријават на Универзитет Гоце Делчев, а мора да споменам дека и поради тоа што имаме спортисти кои што се дел од угода, дека и сите спортисти кои што се дел од нашите екипи, кои што ќе станат студенти наши и тие ќе бидат ослободени од партиципација. Моментално е многу кратко многу е рано да се зборат за бројот на пријавени кандидати. Ќе причекаме сепак да помине првиот уписен рок, па потоа ќе излеземе со официјална бројка колку се пријавени, односно колку се донесени и испроцесирани документи. Бројката е симболично помала оваа година, некако се намалуваат година во година, па така да има некаде околу 12.000 студенти, од кои што плуснати има дополнително што полагаа државна матура околу 1300 оваа година. Да ми кажете, уште пред месеци нешто имате, нели, форма, кукав ви интересот на идните студенти, за кои факултети според таа платформа? Поради пандемијата моравме да отвориме таа наша платформа многу порано, значи на 1 јули е отворена платформата, влегуваат студенти, односно кандидати прават свои профили, ги внесуваат своите оценки. Бројката не би навлегла колку затоа што е многу поважно по правењето на профилот да ни ги достават документите за да можеме да ги верификуваме тие податоци. Па така да кога ќе помине првиот уписен рок, ќе кажеме нели таа бројка колку е вкупно донесено документи од тие кои што биле пријавени. Директоре, Универзитетот беше издван како пример за добро прилагодување на онлайн настава. Се приближува стартот на новата академска година. Иако е подготвен, дали има веќе насоки од Министерството, дали ова година ќе биде онлайн или ќе има финансиране? Се уште нема, да, се уште немаме насоки како ќе се одвива нас таа настава за наредниот семестар, ќе видиме како ќе биде. Моментално е убаво што може да ги понудиме и двете опции. Значи, може спремни сме да се вратиме во предавалните ако дозволи нели пандемијата.
Ако не, значи Университет Гоце Делчев даде много добър отговор за онлайн наставата, беше добро оценен от Microsoft. Не само това, тук не застанахме тук во текот на летниот период, сите професори добија препораки да ги подобрат тие материјали, да ги зголемат материјалите, да размислат за некои нови материјали, нови содржини кои што ќе можеме да ги искористиме за таа онлайн настава, ако продолжиме пак онлайн. Значи ќе чекаме до последен момент да видиме како ќе биде, кои ќе бидат препораките од Министерството за образование, од комисијата за заразни болести, така да кога ќе стигнат тие препораки ќе донесеме таа одлука.